почитуван евроамбасадор Гир, почитувана градоначалничке Арсовска, почитувана заменик председателка на Европската инвестициона банка, почитувани колеги Бесими и Шукова, почитувани присутни, представници на делегацијата на Европската Унија и на Европската инвестициона банка и имплементатори на овој проект град Скопје и јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје. Ми представува чест и задоволство што денеска го официализираме најголемиот проект во секторот животна средина кај нас во Северна Македонија, проект за изградба на пречистителна станица на град Скопје. Ова е уште еден европски проект кој води кон подобрување на квалитетот на животот на граѓаните, особено на скопјани и оние кои живеат по течението на реката Вртар. Токму денес, на Светскиот ден на водата, се обврзуваме и се охрабруваме да преземеме акции да бидеме дел од промената во начинот на која користиме и начинот на која управуваме водата. Градењето инфраструктура за собирање и третман на отпадните води е токму тоа, одговорен однос и учество во заштитата на водите. Со Европската инвестициона банка подпишуваме договор финансиран во рамки на инвестицијската рамка за Западен Балкан, грант во износ од 70 милиони евра за пречистителна станица за отпадни води во Скопје во севкупна вредност од околу 200 милиони евра. Скопјани ја чекаат и ја бараат оваа инвестиција за животната средина и конечно скопјани ќе ја добијат пречистителната станица која е од витално еколошко значење. Ова е потврда дека европската интеграција е најдобрата формула за понатамошниот развој на нашата земја, Република Северна Македонија, а дека членството во Европската Унија не значи само исполнување на критериумите од преговарачките кластери и усогласување со законодавството на Унијата, туку дека и значи конкретна помош на државата и конкретен бенефит, конкретни придобивки за граѓаните. Преговорите со Европската Унија имаат за цел да ги подобрат условите за живот на сите наши граѓани. Проектот дава значаен и мерлив придонес за подобрување на урбаната средина на град Скопје и за подобрување на квалитетот на услугите за третманот на отпадните води, тоа е зголемување на ефикасноста во третманот на отпадните води, прочистување и елиминирање на милта, а со тоа и подобрување на квалитетот на животот и водата и исполнување на европските стандарди. Пречистителната станица Скопје е идентификувана како еден од главните приоритети во Националната стратегија за води, Националната студија за води и Националната стратегија за инвестиции во животната средина. Со финансиската помош од Европската Унија веќе го програмиравме и колекторскиот систем за град Скопје, кој што е поддржан од Националната оперативна програма ИПА-2, сектор за животна средина и климатски промени. Со ваков тип на проекти ја носиме Европа дома, ги носиме стандардите и начинот на живење на Европската Унија кај нас и во главниот град. На овој начин, ние сме во чекор кон целта на Зелената агенда за Западен Балкан, за заштита од загадување на воздухот, водата и почвата. На крајот би сакал да им честитам пред се на граѓаните на град Скопје, а понатаму и на јавното предпријатие Водовод и канализација, на двете меѓународни финансиски институции, Европската инвестицијска банка како водечка банка и Европската банка за обнова и развој. Секако посебна благодарност на нашата администрација во Министерството за финансии, министерот Бесими, Министерството за животна средина и просторно планирање, министерката Шукова, градот Скопје, градоначалничката Арсовска и поставено не помалку важно, Секретаријатот за европски прашања и Канцеларијата на Националниот ИПА координатор за сите напори направени да се подготви проектот за имплементација и понатамошната имплементација на овој проект. Посакувам на сите многу успех во спроведувањето на овој голем и важен инфраструктурен проект. Како национален ИПА координатор и координатор за странска помош, апелирам сите да работиме заеднички, плански и стратешки, да и користиме европските средства за придобивка на граѓаните, за да имаме повеќе вакви проекти. Владата останува посветена на соработката со сите партнери со цел ефикасно да се спроведат проектите, особено во контекст на потребата од постојано подобрување на животната средина. Ви посакувам лесна работа и успешна реализација на овој проект. Ова е најдобриот начин да придонесеме кон исполнувањето на обврските од преговарачкиот процес и да им покажеме на граѓаните дека процесот на пристапување кон ЕУ не е ниту теоретски, ниту апстрактен, туку дека од него има конкретни придобивки кои што влијаат на нашето секојдневно живење. Благодарам.